Остри реакции во грчката јавност откако председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер во последното интервју за Дојче Веле, говорејќи за евроинтегративните процеси на земјата, неколкупати го спомна терминот Македонија и македонци. Ова кај грчките медиуми одекна како нова грешка на Јункер, дел од насловите кои осамнаа во грчките медиуми денеска беа оган врз црвените линии на Грција. Македонците напредуваат, провокација од Јункер. Грчки CNN пишува дека председателот на комисијата граѓаните на поранешната Југословенска република Македонија ги рекуваше како македонци, а паралелно рече дека името на земјата е бирократски термин. Прототема пак коментира дека изјавата на Јункер доаѓа неколку дена откако Меркел во Берлин го пречека македонскиот премиер и подсетува дека председателот на Европската комисија во минатото го искористил терминот Македонија, но тогаш веднаш ја сватил грешката и ја поправил. Новинарката на прототема во својата анализа понатаму коментира дека Јункер сега го прифаќа истото име без двумење и тоа во време на тешки преговори, а вели повтореното погрешно спомнување ги прекршува одлуките и обврските на самата Европска унија и представува индиректен притисок врз Грција. Партнерите се чини дека избраа јасна позиција во овој дипломатски двобој, ослабнувајќи ја грчката страна, наведува онлайн изданието. Председателот на Европската комисија Јункер во последното интервју за Дојче Веле рече дека македонците се на добар пат и дека ги разбирале неговите размислувања и пораки. Сепак вчера во Софија тој порача дека интеграциите на земите од Западен Балкан ќе зависат исклучиво од нивниот напредок. Премиерот Заев пак порача дека Европската комисија испратила јасна порака за тоа дека иднината на Македонија е во Европската унија и дека до јуни очекува земјата да добие датум за отпочнување на преговорите. Исто така вчера Заев најави дека очекува во текот на наредната недела во Скопје да дојде и шефот на грчката дипломатија Кодзијас.